два пати, не од ВМРО ДПМН до ЕУ тројката од така наречената Вајмарска група. Во два наврати, во два дена, министрите на Германија, Франција и Полска, задолжени за европски прашања, добија негативен одговор од најголемата опозициска партија за прашањето за уставни измени. Клучната тема за која Ана Лирман, Лоренц Бун и Шимон Шинковски дојдоа во Скопје. Повторно една нова постава на европски комисари, би рекла. Став од наш на сите го кажуваме како на отворени, така и на затворени средби. Нема да го промениме. Од нивна страна се кажува дека сега е последниот момент, фатете го бранот, последниот воз и така натаму. Ние повторуваме дека на неколку наврати различни ликови доаѓале во Македонија, ни го кажувале истото, но и после 15-16 години Република Македонија се уште не е членка на Европска Унија, се уште нема започнато преговори и не знам уште колку бранови ќе ни ветуваат и ќе ни кажуваат дека се последни моменти. За жал, сега сме пред врата на еден ултиматум кој што го прифатила оваа владеачка гарнитура, која што опозицијата ја исклучи од тие преговори, така да ставот само го повтори вмениту чекор, ниту милиметар немаме одстапено од ставот. Тоа, како што кажа Стојановска, на европските министри им било пренесено на вчерашната средба во партиското седиште на ВМРО-ДПМН. Истата порака, но со други зборови, им била повторена на денешниот состанок во собранието со спикерот и со координаторите на пратеничките групи. Владачкото мнозинство, според оно што беше кажано на средбата со министрите, е сосема свесно дека немаат две третини за да го испорачаат тоа што сами, без национален консензус, лековерно го прифатиле како обврска за наметнати уставни измени по барање од Бугарија. И второ, тоа што беше кажано од име на пратеничката група на ВМРО-ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија, беше да за Европска Унија, но не за уцени од страна на Бугарија. Другите пратеници кои присуствувале на средбата велат дека она што го слушнале од тројката Лирман, Бун, Шинковски биле пораки директни како никогаш. Имавме конструктивна средба со министрите за европски прашања од Вајмарската група. Сите пораки беа јасни. Ако сакаме да им се спротивставуваме на Русија, тогаш ќе гласаме за уставните измени. Тоа беше главната порака. Ако не сме со Русија, тогаш ќе гласаме за уставните измени. И така ќе се отвори патот кон членството на нашата земја во европското семејство. Дел од европските министри кои се сретнале со граѓанскиот сектор повториле дека сега е моментот во процесот на проширување кој Македонија не треба да го пропушти. Рекле дека вратата кон Европската Унија сега е отворена и дека никој не треба да се жали за работите од минатото. Пораката што ја повториле дека нема план Б за земјава и дека не треба да се верува дека е можен подобар договор од оној постигнат лани. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.